Почитуван господин Снопче, ме испровоцира во вашиот говор еден дел на кој што велите, кога треба да се одговори, да, опозицијата има право да отвара теми, да дискутира, да дебатира и така натаму. И викате дека власта треба да одговори на тој начин што ќе демантира. Е па кој се демантира? Премиерот едно три-четири пати излезе со демант јасен како ден. Нити Македонија преговарала, нити договарала, нити има намера да прими мигранти во нашата земја. Излегува министерот за надворешни, исто со демант. Излегува министерот за внатрешни работи, со демант. Излегува министерот за транспорт, исто со демант. Па не знам кој треба уште да излези. Затоа денес Собранието носи резолуција да покажи дека и Собранието е на иста линија со власта. И упорно СДСМ, потенциравме ние дека дел од опозицијата ја тера оваа тема, и се уште ја тера, и денес, замислете, излегува нивниот портпарол и вика: „Мицковски побегна дури Брисел да не ја слушне резолуцијата на опозицијата“, која што де факто ја нема па во Собрание. Јас не знам што треба да направиме. И да се самозапалиме, нема да се задоволни. Ќе речат, требаше да се самозапалите и од шести да се фрлите. Ево, нека слушни народот македонски. И парламентот, и владата. Нема да има мигранти во Македонија. Тоа е чиста манипулација на опозицијата, односно на СДСМ, кои гледате денес дека воопшто не се ни присутни. Гледате какви кадри донесоа вчера, многу нови кадри во извршниот одбор, затоа денес најверојатно не можат да се согласат во нивните редови, па ги нема воопшто на оваа тема да разговараат.